Во што знаете, денеска сме собрани овде, повикани од владата, за комеморација на нашите деца. После една година. Нашите очекувања, надевајќи се кој ќе дојдеме овде дека ќе ни дадат почит и спрема нашите деца, се падна во вода. Комеморацијата за нашите деца со 63 жртви за една држава, со, да речам, со 2 страници читање и ајде чао пријатно, толку беше. Голем удар пак за нас родителите. Ова не го очекував. Уште една голема рана за нас родителите. После една година комеморација и со 2 страни читање на текст напишан, не знам, толку од мене. Катастрофа. Разочарување ептен голем. Што очекувавме? Да ви ја кажеме нашата програма за што ќе се случува за 16-ти, точно на денот? Очекувавме за секое дете да има барем по 2 минути, очекувавме барем за секое дете по 2 минути да одвоја со текст, што мислевме дека е даден од институциите, бидејќи на сите институции е пренесено, но за жал ниедно дете не беше удостоено, спомнато, со име преземе, само кратки зборови и правдање. Да. Правдање за собранието и одморот што си го зедува после трагедијата. Но сепак една година чекавме државата да се одважи и да организира комеморација за нашите деца. Тоа требаше да се случи многу порано. Каква таква, сепак на завидувачки минимално од организаторите се деси. Овој чин е многу задоцнет, но важен бидејќи покажува трагедијата во пулс не е само семена болка, туку институционална одговорност. Затоа очекуваме институциите што поскоро да ја преземат својата одговорност и конечно да има вистинска правда, како што кажа и председателот Гаши. Да се надеваме барем правда за децата и дека институциите ќе си ја признаат одговорноста и да се надеваме само на тој чекор, на друг, како што гледам, немаме никаква надеж. Ово беше последна надеж и ја изгубивме за жал. Ние родителите ќе си патеме, ќе си тражиме вистинска правда, на крајот да се надеваме дека ќе ја добиеме. Комеморацијата беше изнудена. Да, и комеморацијата што беше изнудена. По наше барање комеморацијата, ако ние не притискахме, немаше ни ова да се случи. Нели е срамота игровата да загинат у една држава 63 млади живота да згаснат кои беа иднината на државата. Срамота после една година да и комеморација да и изрази. Не знам. Ово го нема ни во најназадите земји, ни во Афганистан, ни во Пакистан. 63 деца да загинат, а тие уште и не напаѓат. Ние за нив сме не гледат како противници, не гледат како да сме ѓавол за нив. Не знам што е работата, не знам. Тие идат се контра спротив нас, се контра. Како ние да сме биле криви, како ние виновен, како ние да сме ги пуштиле децата да загинат. Дури ни изјават зашо ги пратите децата од диското, да не ги ние пратиме да загинаа. Срамота, ако не ги е срам, баре малку баре да има доблест, малку да има баре чест и поштовање према тие дечиња, но како што гледам тие, како што има да изгледате кучињата си лаат, караванот си врве, ние само ќе си одиме, ќе си кукаме на нашите гробови на децата, а тие ќе си го водат бизнисот, ќе се пунат со пари. Не знам, не ми е јасно. Јас како татко на моето дете 60 години макотрпно работам, бувам, крампам, зашо да му изградаме една куќа и на крајот на кој ќе остане таа куќа на нив. А тие додека тие овие што се во собранието што доаѓаат. Значи за 4 години дојдат, за 4 години се напаќат пари и остварат профит и остават толку пари колку за нивните поколенија, за внуци и парафнуци. Срамота игровата за нашите дечиња, ама што да правиме? Судбина е било, ама не е судбина. Тоа што се деси не е судбина, ова е убиство. Убиство од небрижност на институциите. Ако институциите работеа како што треба, нашите деца сега ќе беа тука, ќе шетаат, ќе си пиеја кафе и ќе шетаат. Но за жал таква ни е државата, таква држава сме се родили и таква ќе останеме.
Толку